Со фолклорно дефиле низ улиците на село Истивање Виничка во саботата попладне беше означен почетокот на годинашната 30-та по ред меѓународна фолклорна манифестација Истиванско здраво живо. На сцената во Истибање настапија фолклорни групи, учесници на фестивалот, а во името на градот, покровител на фестивалот, присутните ги поздрави и фестивалот го означи за отворен градоначалникот Емил Дончев. Тој, меѓу другото, истакна: Ми претставува посебна чест и задоволство да ве поздравам на 30-тото издание на Меѓународниот фолклорен фестивал Истибањско здраво живо. 30 години Истибања е домаќин на стотици ансамбли од сите континенти во светот. 30 години Истибања е домаќин на ансамбли од скоро сите градови од Република Македонија. 30 години овде се презентираат традиции, обичаи и култури од целиот свет. 30 години Истибања е чувар на македонската традиција, обичаи и култура. За сето ова да опстои толку многу време, потребно е многу љубов, многу труд и голема посветеност. Сакам од овде да упатам огромни честитки и огромна благодарност на луѓето кои што го овозможуваат ова, на уметничкиот директор на Китка Истибања, господинот Стојко Митковски и неговиот тим. Сакам да ги поздравам и да им посакам срдечно добре дојде на сите кои што ќе настапат оваа вечер, странските држави, странските ансамбли и домашните ансамбли. Посебно сакам да го поздравам ансамблот домаќин, Китка од Истибања, и еден специјален поздрав до ветераните од Китка Истибања. Задоволство ми е да го прогласам 30-тото издание на Меѓународниот фолклорен фестивал Истибањско здраво живо за отворен. Присутните на фестивалот ги поздрави и Стојко Митковски, уметнички раководител на Китка, ансамблот кој веќе 30 години по ред ја организира оваа светска манифестација на фолклорот. Истибања навистина мало, но со големо срце. Овде има вечерва се вкрстија патиштата од север, од југ, од исток, од запад, од многу далечни земји, што дојдоа, што не испочитуваа, да дојдат да го величествено да го одбележиме овој наш прекрасен фестивал. Учесниците на фестивалот вчера вечер настапија во Македонска каменица, а вечерва учествуваат на целовечерен концерт во Облешево по повод Денот на општината. За утре е планиран излет и посета на знаменитости на Скопје, а фестивалот завршува во среда со гала концерт во спортската сала во Виница.